Повеќето фудбалски првенства широм Европа мируваат, а играчите се на заслужен зимски одмор. Еден од нив и нашиот штипенец Бојан Миоски, кој после напорната есенска полуетапа во унгарската прва ОТП Банк Лига, се врати во родниот град во кругот на најблиските. Бројните денови се секогаш брзи, додека трпе човек и веќе деновите одминале. Бојан ги средуваше формалностите за враќање назад во Унгарија, но имаше време да одвои за спортската редакција на Емне телевизија и да даде ексклузивна изјава. Да се дома со близките е вистински одмор и релаксација, особено во услови на пандемија, кога сите свои се околу тебе и силно те поддржуваат. Деновите брзо одминуваат и веќе веднаш по нова година се враќа во Унгарија, бидејќи веќе на 3 јануари започнуваме со подготовки. Оваа година поради општата пандемија, подготовките ќе се одвиваат на домашен терен, односно во спортскиот центар во Будимпешта. Што се однесува до приемот, моќе сум задоволен од сите таму, и од раководството, и од соиграчите. Се одолжил со добри игри и постигнати голови. За сега постигнав 6 голови и 2 асистенции на 13 првенствени надпревари и 2 гола и 1 асистенција на куп надпревари. Од новата година и пролетната фудбалска сезона очекувам повеќе голови, повеќе предизвици и секако успех на тимски план, ни изјави Бојан Миоски. Колку за подсетување, екипата на Бојан Миоски, МТК, есенската полуетапа ја заврши на третото место со 25 освоени бодови. Профетимот на Ференц Варош со 38 бодови, а втора екипата на Штипјанецот Бобан Николов, МОЛ Фехервар со 29 бодови. Од името на редакцијата на Емне телевизија, среќни новогодишни и божични празници на Бојан Миоски со желба за здравје, среќа и успешна фудбалска кариера.